Ние сме единствената земја во која актуелниот долг го надминува предпандемискиот пик. На крајот на годината ќе фалат 1,4 милијарди евра, кои ќе треба да се покријат со нови заеми. Ќе се крати од услуги и пари кои што следат за граѓаните. Ќе се крати од сувенции, едноставно ќе се земаат нови кредити. Ќе се зајакнува казнената политика. Ќе се зајакнуваат притисоците кон сите. Информациите се дека веќе има налог во институциите кои казнуваат да засилат со казнувањето, затоа што фалат пари во буџетот и ова допрва ќе се случува. Се топат странските инвестиции, а реализацијата на капиталните инвестиции е само 43 проценти од предвидените средства. Економскиот тигар на Христијан Мицковски се претвори во економско маче. Општина со врвни услуги за сите граѓани, без мој и твој човек. Отчетност и одговорност за секој потрошен денар. Општина со ред, инфраструктура и хуманост. Да ги обновиме улиците како што треба. Да ги ослободиме тротоарите. Да го осветлиме секое мало. Да изградиме дом за култура, нова градинка.